Македонија е името кое го менуваат. Оние внатре во ова собрание. Тие кои одат спротивно од волјата на народот, јасно изразена на 30 септември. А не знаат дека име со дугме не се брише. Име со хартија не се менува. Тоа е она што сме, она што сме биле и она што ќе продолжиме да бидеме. А нека не забораваат, секој кој тргнал против народот свој, народ ќе му се случи. Знам дека многумина од вас денеска се чувствуваат луто, понижено, измамено. Се чувствувам на трешната болка од она што го прават со името и идентитетот. Срцето се кине кога се витка кичмата, кичмата на татковината. Но тоа им е целта, да ве скршат за да прифатите се понатаму. Затоа, почитувани сограѓани, браки и сестри, главите горе, тие сакаат ова да биде крајот, нова нека биде почетокот на нивното заминување. Достоинството никогаш не може да биде земено од луѓето кои што немаат ни трунка достоинство. Православни, христијани, католици, муслимани, атеисти сакаат да не разединат, за да полесно им минуваат предавствата, поразите и неуспесите. Нам, сите овдека ни е прва цел и иднината на Македонија. И само заедно ќе победиме. Драги пријатели, сопатници, ќе остане запишано дека оваа неправда на нашиот народ денес ја прават оние кои ветуваа живот, ветуваа брда и долини, оние кои ветуваа се и се што. Само за да се доберат до власта, измамнички, шверцерски, криминално, и за да го направат тоа што се обидуваат да го прават денеска. На власт се доаѓа со работа, со труд и посветеност, но не и заев, но не и СДСМ. Нив билетот за останување на власт име оваа промена на името и идентитетот. Ама тој билет не е за народот, туку за власта. Неколкумина кои ја запоседнале фотелјата, дадена од народот и се однесуваат како да им е земена од дома и прават се само истата да ја задржат. Велеа дека ќе работат. Видовме дека работат само за своите фирми. Велеа дека ќе заштитат и ќе се спротистават на уништување на државните интереси. Еве ги, го менуваат и името, и идентитетот. Се колнеше заев! Во најмилото се колнеше заев! Дека уставот нема да го смени! Што прави, го менува уставот? За тоа ли се колнеше? Овие луѓе се измамници и така обстојуваат на власт, со измами, со образ гьон и без чест и честитост. А да не заборавиме како почна. Почна преку насилен избор за председател на собранието. Луѓе заглавија во затвор поради тој 27 април. Но она што за тие луѓе подоста беше мака и црн живот, зови од власта беше можност
за пазарење. И не само за случајот од 27. април, туку и за специјалното јавно обвинителство. Рускоска обвинителството и кацарска судството и сите нивни случаи. Тоа е тој триаголник кој на Заев му дава механизми за да товари луѓе, за да се пазари како на тезга, да тргува со животни судбини додека си ја обезбедува кариерата и собствениот паричник на грбот на македонскиот народ и граѓаните на Република Македонија. Погледнете колку јавно, колку само на отворена сцена се одвива ова пазарење со името и идентитетот. Како на тезга, како на див пазар. Заев признава дека ова гласање тука зависи само од судските случаи. Па има ли поголемо признание од ова? Не само што се пазари, туку и дека обвинителството и судството му слугува на тоа пазарење. Што мислите? Ке имаше ли затвор да не беше оваа промена на името и идентитетот? Се разбира дека ќе немаше. И токму Заев одлучува кој да излезе, а кој да влезе во затвор. Па тргува и со притворите. Па ако не им вршат работа за собирање на гласови и пратеници, а сакате слобода, тогаш ќе мора да удрите по христијан и по ВМРО ДПМНЕ. За казните ќе мора да продолжите да му слугувате на Заев, затоа што тука не е крајот. И така седнати во скутот ќе морате да ги вршите неговите валкани работи. Такви се пораките кои ќе стигнат до луѓето кои се притиснати. Дел се скршија, а дел не се скршија. Оние што одбра да му слугуваат на Заев, морам да кажам дека можам да ги разберам. Притиснати се, солираат, се пењават, се срамотат и поплукуваат се за да истргуваат. Тешко ми е кога ги гледам во таа улога, но не можам да ги оправдам. Се изгласаа измени на кривичниот законник, ама славината се пушти таман за да поминат оние делови од кривичниот законник кои вршат работа. Кои вршат работа на неколкумина пратеница. Или оние кон кои тие се лојални за да им ги гласаат измените и се намалат казните или паднат случаевите. Какви реформи на кривичен законник, какви бакрачи. Пазар за името и идентитетот е целата оваа операција. Треба на сите да им е јасно. Протнуваат изговори. Овој или оној амбасадор бил во парламентот, наводно ги убедувале пратениците. Не! Лаже! Бесрамно лаже! Ги злоупотребува нашите пријатели од Соединетите Американски држави и Европската Унија. Тоа е неразбраниот трговец! Тоа е тој кој што тргува внатре во парламентот. Не смее да ги користи нивните имиња како изговор во оваа измамничка процедура.